Првата инклузивна штафетна трка ќе се одржи на 20 мај, тоа туку овде во градскиот парк во Скопје, на школка каде што се наоѓаме ние ова утро. А туку од тука ќе ги дознаеме сите детали и сите информации поврзани со трката, која што нема да има надпреварувачки карактер, туку трката ќе биде од хуманитарен карактер. А за сите детали поврзани со трката, кои се може да учествува, каде се можете да се пријавите, а ова утро ќе дознаеме от организаторките Маргарита Талески и Ирина Лозана. Најпрво ќе ви посакам добро и убаво утро, девојки. Добро утро. Прва инклузивна штафетна трка во Република Македонија, која што ќе се одржи на 20 мај, тоа токму овде, на местото каде што ние ова утро се наоѓаме. Па како дојдовте до идејата да ја создадете и да иде да направите оваа трка? Идејата е да покажеме и да испратиме една порака дека само заедно можеме. Значи, голем број на трки се случуваат секако, што е убаво. Меѓутоа, оваа трка е различна, каде што тука ќе трчаме типични и атипични. Значи, таа идеја и таа целта, дека ние до една трка не може да ја завршиме, ако не ја трчаме заедно. Така и самата трка ја нарековме заедно до целта. Заедно, типичните и атипичните, стигаме до целта и заедно ја испраќаме на порака дека едни без други не можеме. Ирина, до кога е отворено пријавувањето, кој се може да се пријави, каде може да се пријават учесниците и сите оние кои што сакаат да бидат дел од оваа прва инклузивна штафетна трка? Значи, пријавувањето е отворено до 15-ти. Сите информации може да ги најдете на Куќа на среќата и на самиот настан, значи, на трката. smartrace.mk е страната каде што нели официјално може да се направи пријавувањето. Може да се пријави кој сака. Значи, ние ги охрабруваме и компаниите, ги охрабруваме организациите, веќе и организации се имаат пријавено, значи создаваат тимови свои, може поединечно ќе учествува, значи специјалните училишта, кои што нивните ученици ќе ги пријават за да може да се вклопат тимови. Дури да немате тим со лица со нели кои што имаат посебен развој, да не речам лица со попреченост, ние ќе ви доделиме и ќе можете да го создадете тимот. Така да секој е добре дојден, да не се плашат дека кој знае колку треба да трчаат, ова ќе биде сепак да видиме како на вистина изгледа инклузијата. Значи, не само да читаме по документи и така натаму, туку да видиме како треба да се снајдеме во сето ова, како треба да си помогнеме едни на други и тоа да биде во реална ситуација. Така, во многу трки, например, сме сретнувале како услови машко-женско мора да има. Во оваа трка услове тимот мора да има лица со попреченост. Значи, без лица со попреченост немаме тим. А имаме ли возрастни ограничувања, односно од која до која возраст може да бидат учесниците? Не, од 7 до 77 ставивме како символично, меѓутоа нема никакво ограничување. Што се друго предвидува настанот, кој што ќе се одржи за прв пат нели, во Република Македонија? Да, настанов не само за Македонија, значи во светски рамки, од сето нешто го видовме и во светот немало оваква трка. Значи, на самиот настан ќе имаме пикник, каде што една компанија ќе ќе дава бургери без пари. Така како што и лани исто имале, ќе бидат неколку организации, значи невладени организации со лица со попреченост што работат, има свои штандови. Веројатно ќе имаме турски сладолет. Дека ќе може нели тука да бидат и они исто така да донираат од своите производи и ќе има други растани, значи ќе има музика, ќе има диџеј, ќе можат луѓето опуштено, значи да се седат, да се дружат. Предвидени ни се разни игри кои што ќе бидат наменати за сите, а предвидени се, ајде, лотарија, кругови, награди. Значи, тоа од спонзорите обезбедуваме. Се уште сме отворени кој сака нели да не подржи во тој дел. Така да, едно големо изненадување или еден инклузивен настан, еден инклузивен ден, каде што сите заедно ќе покажеме дека можеме и да трчаме, и да играме, и да пееме, и да се дружиме. Така, што треба, не знам, да си понесат со себе или како треба да се подготват учесниците кои што ќе бидат дел од трката? Учесниците треба само да се појават, искрено кажано. Значи, ние гледаме, сакаме да се погрижиме за се што треба.
Значи нема многу големи работи, нема многу служеници да бидат, со тоа што ќе треба малце порано да дојдат од со тимовите за да може да си го создадат тимот, да си запознаат тие кои што не се познаваат, да може волонтерот да им помогне или сите да се наредат со бројки и така натаму и секој да си дојде на своето место. Трката нема да трае долго затоа што навистина е мала стазата да речам, но битно е сето тоа што ќе се случува нели во тие да речам половина час или колку и да трае, исто така нели ги поканувам да има волонтери. Значи волонтеризмот мора да го качиме на едно многу повисоко и поубаво ниво како што е и потребни ни се волонтери да ни се пријават, иако ние и веќе училишта ни се пријавуваат. Колку повеќе волонтери, толку ќе биде полесно за сите. Така, дали може би е предвидено нели да си имаат соодветна облека, односно маички со надписи или ќе има од самата трка нели предвидува сите да бидат може би па и исто облечени? Искрено кажано, значи ние веќе се обидуваме нели маички, да, маички секако ќе испечатиме за сите учесници да имаат, исто така и волонтерите сакаме да бидат, но се надеваме дека ќе успееме тоа да го обезбедиме. Тука сме вака. Така да тоа е тоа, сакам да се. Учесниците ќе имаат маички на самиот настан, меѓутоа се остава простор на сите оние дали ќе бидат компании, дали ќе бидат телевизија, дали ќе бидат предпријатија што и да е општини, им се остава простор да може да трчат они со нивни маички, со нивното лого, се со цел да пренесат да ги видиме оние инклузивните. Значи кои се тие што ја прифаќат оваа трка или оваа различност и да ги видиме дека ете ние дојдовме тука на овој настан и ние трчаме заедно со посебните. Така да во поглед на маичките, как белата боја ја избравме како боја, а логото ќе биде, мислам, шарено кај сите, различно. Во колку часот се предвидува да почне трката и од колку време би траела целиот настан? Трката почнува официално во 11 часот, со тоа што сите значи, учесници ќе треба да дојдат во 10 часот, затоа што сепак имаме веќе малце поинаква структура на тимот и сето тоа треба да му дадеме време на сите да се подготват. Така да, ние во суштина тука сме многу порано, волонтерите секако треба да се подготват и се, ќе бидеме ние и порано тука, но официално во 10 да се дојде, во 11 почнува трката. 11 почнува трката, после трката го имаме некаде од 12 часот, оној целиот забавен дел со игри, да. Со песни, со награди, со изненадувања. Значи, оно што може да го наведете е дека ќе има навистина многу забава, проследено секако со игри, со многу дружење и музика. Так. Да, дефинитивно, значи ќе биде едно сосема поинакво искуство за сите. Значи не само да некој учествува со лица со типично или нетипично, буквално сега ќе биде вистинска инклузија каде што сите ќе бидат измешани на едно место и ќе треба сите да се вклучат за да може да биде навистина убаво. Марита, која е на целта еве на трката, односно на целиот овој настан кој што го правите? Да ги размрдаме сите на некој начин, сите баш тоа заедно до целта, сите заедно да покажеме дека можеме, не е само да пишуваме дека треба инклузијата вака да биде, дека треба да се прифаќаме, сакаме да го покажеме тоа на дело. Токму тоа е целта, да покажеме дека ние знаеме и можеме и да се дружиме со сите. Или онаа порака која што ние како Сдружение Куќа на среќата ја испраќаме секогаш, разбери, прифати, сакај. Значи, разбери ги различните, прифати ги и сакај ги. Тоа и таа е целта, таа и таа пораката која што ние постојано ја праќаме и сега сакаме веќе и да почнеме во пракса да ја спроведуваме, не само да речеме да ја збориме на некој начин. Да се надам дека временските услови ќе не послужат на 20 мај и ќе има едно навистина незаборавно дружење токму овде во градскиот парк на Школка и се надам дека овој настан и ова штафетна инклузивна трка ќе прерасне во традиција. Да, секако, на тоа се надеваме и ние дека ќе прерасне во некоја трка која што ќе можеме навистина секоја година да ја правиме. И од друга страна, идејата е се што ќе собереме како средства следниот чекор, значи не завршуваме со трката, туку продолжуваме и низ Македонија, значи со поддршка на семејствата со деца со посебни потреби, психолошка поддршка, предавања и се што она, да речам, системски сега е многу недостапно, така да оваа трка, значи ја ги поканувам сите колку може да помогнат, затоа што средствата ќе одат повторно кај лицата со посебни потреби и кај семејствата со деца со посебни потреби.
Благодарам многу, девојки, и ви посакувам секако успешна реализација на трката и еден успешен настан. Секако ќе ве поканиме вас, почитувани гледачи, сите ви кои што имате можност да се пријавите и да бидете дел од првата инклузивна штафетна трка, која што ќе се одржи на 20 мај, а како што спомена и организаторките, дека пријавувањето е отворено до 15 мај, така што побрзајте и бидете хумани и секако бидете дел од овој настан.